остваривте потребната победа, доста осцилации во играта, на крај убедливо заврши. Да, да, мислам дека Селје е увек тежок противник, значи знаеме дека ако ќе паднеш концентрација, мислам дека само 5, 10 минути, они одма да ти направи, може да ти направи 5, 6:0, иначе да ти искомплицира утакмица. Мислам дека денес смо изиграли супер, мислам дека издржали концентрација 60 минути, значи кога смо водили 5, 6 разлика, не се спуштили, не им давали шанси да ја подигнат нас и иначе мислам дека изиграли одличен натпревар. И сега само морамо да одмориме малце и за следната недела ќе се спремамо да добиеме пак. Дали имаше притисок дека мора први да бидат? Ма да, да, притисок има, ама мислам да е на најквалитетни екипи увек има тај притисок дека мора да победи, мора да има добра позиција, иначе ми сакаме тоа, ми сакаме да завршиме први, иначе знаеме дека овој притисок е нормален ако сакаме да бидеме први. Следува тешко гостување. Да, да, знаеме дека сега ово следната недела е најбитен натпревар за сезоната. Знаеме дека морамо да победиме. Знаеме дека нам треба овој два бодови да завршиме први. Иначе за нас е најбитна утакмица во оваа сезона. Ништо.